ние како општина превземаме чекори со нашите служби, таму кај што ќе добиеме пријави, веднаш да испратиме луѓе да расчистат колку што може тоа да се расчисти, за да не ни се случуваат тие масовни труења на животните скитници, но знаеме дека станува збор за отров кој што штетно може да влие и на луѓето пред се на најмалите. Денешна пресконференција со цел, ние можеме секојдневно да организираме и чистење и патроли и да искачаме адхок на терено и постојано, но да упатиме еден апел да ни се помогне и нас како општина и на полицијата за да пробаме да ги откриеме сторителите кои што по се изгледа дека се добро организирани за ова што се случува, бидејќи се случува во период навечер кога луѓето најчесто се дома и не можеме и ние како институции да ги затекнеме за да тоа може да го спречиме, бидејќи само ќе се вртиме во круг и ќе постапуваме ние со нашите ингеренции, а сакаме сега да упатиме да напел и до нас како општина и пред се до полицијата за било каков податок за да можеме ние да превземеме одредени мерки. Па ние во општината спремаме кривична пријава против непознат сторител. Мислевме дека ќе успееме во периодов кој што предстои да добиеме одреден податок, но на жалост немаме никаква информација. Секојдневно добиеме од 4 до 5 пријави за расфрлан отров на разни локации. Заедно со граѓанските активисти кои што можам да кажам дека се стварно добро организирани, они највеќе ни помагаат во тоа, реагираме на лице место. Но мислевме дека во изминатиот период ќе дојдеме до одреден податок, веќе имаме на неколку места кај што ќе се договориме сега со заменик командирот за дополнителни проверки, места каде што имало камери, за да успееме со налог нели на Министерството за внатрешни работи да се проверат дали може нешто од тоа да утврдиме. Навистина ни се случува, бидејќи тоа најчесто се случува во вечерните часови, кога, ајде да кажам, службите ги завршат секојдневните обврски и потоа тој што е организатор на се ова ќе го направи тоа и ние додека стигнеме, додека изреагираме, може и да биде предоцна. Ни се случаја веќе неколку такви случаи. Се надевам дека до сега тоа расчистување што го имаме го спречиле тој хорор да биде уште поголем.